и он го знае добро македонското прашање и ќе работи за нашите грчки права. Тоа сакам да ви кажам, за жал Грција, браќа и сестри, нема оште европско чувство. Голема грешка. Јас викај, оште кога издавај весникот Меглен, и тоа Бог да го прости, стариот Караманлис, што го почитуваше многу весникот и го читаше секогаш, му рече на покојниот министер Пецос: „Зашто твојот весник, Маќуде, и за Европа не сака да влеземе, не е против Европа?“ Вели: „Не е мојот весник. И остави ми ти работи, ама сакам да ти кажам, писа вистината и затоа го читам и го почитувам многу.“ Затоа пред години и секогаш кога прави критика или на политичари, не, македонската црква почитувам, никој пат не му правам критика, и он има згрешено, ама знам, ако покаже нешто друго, одма по главата, не знам нешто. И сите работи добро прават. Прават дипломатија, така треба да биде. Ама политичарите, поранешниот во владата и од господин премиерот Мицовски, чекам повеќе работи претседателката. Му честитам на претседателката Гордана. Она е жена со мъжко срце. Со дипломатија убава, тропотро за напред, со внимание, со почитување, ќе одиме за напред. Не сакам повеќе да продолжам и да ве уморувам, ќе може многу работи други да ви кажам да го правам. И наперпа, не знам ако направи градоначалникот со многу добар,